ера на дигитализација, нова ера на зелена транзиција на компаниите кои што членуваат во Сојузна стопански комори, нова ера на предприемништво, кој што е од особено значение и кој што сакаме да го ставиме на пиедестал во идните времиња што доаѓаат. Нашата проактивност исто така ќе биде еден носечки елемент кој што сакаме во иднина да понатака да ја качиме на пиедестал со цел да одиме во пресред на решавањето на проблемите, во пресред на креирањето на новите закони и во пресред на економска еволуција на сите наши членки. Конечно пазарот во земјава. Видете вака, таму веќе е донесен законот за Комисијата за заштита на конкуренција е надлежна на законот за нефер трговски практики, кој што е есенцијален во таа област. Значи, вистинската адреса, сметаме нели учествувавме во носење на законот за нефер трговски практики, дека тој е клучната алатка и државата која има таа алатка која што може да квалитетно да расуди и да донесе конкретни заклучоци. Како смислува на тој начин, доколку другите трошоци се немаат покачени, да се види цените пред кризата и цените после кризата. Единствено тука факторот на покачување цени се практично цената на човечките ресурси, каде што имаме информации од нашите членки дека платите се покачуваат, бидејќи има силен недостаток на човечки ресурси. Веројатно, и на тоа ќе значи доаѓање на луѓе од далечните источни земји, но тоа е тоа. Влегуваме во тој процес каде што економијата мора да функционира. Имаме еден проект на што нашата комора ќе функционира. Тоа е EDIH Innovate, European Digitalization Innovation Hub, кој што на микромалите и средните компании кои што се најголем број членки кај нас, ќе има возможност да влезат во тие процеси. Законот за игри на среќа сметаме дека треба дополнително да се проанализира и внимателно да се донесат некои одлуки, бидејќи сепак таму работат десетици и илјадници работени. Тоа е значаен чинител и полнач станок на државниот буџет. Потребно е подсуштински да се видат некои работи и како тоа ќе функционира.